Два идентични напади во кои жртви се две жени се случиле во расстојание од само еден час во Штип. Жените на возраст од 72 и 58 години со првиот мрак се нападнати од зад грб, турнати на нив им е украден златен накид што на себе го имале. Потоа напаѓачот молскавично побегнал. Инцидентите се регистрирани на улиците Сремски фронт и Сутјеска, кои се во непосредна близина една на друга, па не е исклучено дека во прашање еден ист напаѓач. Случаите се пријавени во полиција и истрагата за нив е во тек.